Петте работи без кои што денот не ми оди, се прво и основно сон. А ако не сум наспан и тоа со сонување, денот не ми оди. Фала Богу, сонувам многу. Втора работа, книга, веднаш после станување и веднаш после легнување. Минимум саат време, читам добра книга. Трета работа, полна агенда. А ако не ми е наполнет денот од предходно и ако не знам точно како да правам, не го планирам јас денот, туку тој ме планира мене. Агендата мора да ми е полна. Четврта работа, многу важна. Ден со насмејани луѓе. А ако нема ги барам, ако не ги најдам, морам некого да насмеам. И петата, најважна работа, љубов. Без љубов во денот, денот нема смисла.